Јас сум Димитри Митковски и сум задолжен за програмирањето на роботот. Ние како тим од двајца ментори и пет средношколци, лани бевме во Атина на натпревар, а оваа година ќе одиме во Панама. Натпреварот е First Global Challenge, кој е натпревар за роботика во стил на олимпијада, каде што се натпреваруваат 190 земји кој ќе биде најдобар. Тие најчесто се натпреваруваат околу некоја еколошка задача во алијанса со два други тима. First Global започна во 2018 година од светскиот познат инженер Дин Камен со цел да се промовира инженерството и роботиката во светот како спорт. Ние на овој натпревар го запознавме лично и тој ни помага во нашата авантура за роботиката. Нашата мисија како тим е да ја развиеме роботиката во Македонија и да покажеме на младите средношколци дека и тоа е нешто што може да се прави. Јас кога ја започнав мојата авантура, Јаков и Ален ми помогнаа да започнам со роботиката како спорт. Јас сум Давид Маневски, ова е роботот Теа, кој што лани ни учествуваше во натпреварот по роботика, каде мисијата беше да спуштаме топки на Nexus кутии кои што се по 120 сантиметри високи. Имаме лифт систем кој ги носеше топките од максимум две топки кои што ни собираше. Ги спушташе во Nexus топките, согласно со другите тимови имавме различни стратегии за секоја игра. Некогаш служеше за пониските Nexus топки кои беа околу 50 сантима во висина, средните 70 и највисоките 120. Роботот годинава ќе ни служи како инспирација за следните игри кои што би се најавиле во месецов. Имаме и повеќе функции како што се рацете назад кои што ќе ги земат фуд топките, ќе ги однесат кај човечкиот играч, кој што подоцна ќе ги остави каде што треба да ги остави, каде добиваме дополнителни поени. Имаме напред две рачки кои што се отвараат и затвараат, кои што всушност ги испушта топките или ги чува. Јас сум Јаков Спировски, ментор на тимот на Македонија по роботика. Оваа година темата на натпреварот на Олимпијадата ќе биде еко-еквилибриум, односно решавање на одредени еколошки проблеми преку роботиката, математиката, инженерството и поттикнувањето на децата да работат заедно, да ги користат своите знаења за подобрување на иднината на човештвото, но истовремено подобрување на нивните знаења. За успешно учество на овој годишниот натпревар ни е потребна поголема поддршка од локалните компании и сите кои што сакаат да ја гледаат нашата држава Македонија да напредува, како и да донесе нов глас до младите за постоењето на роботиката и инженерството. Јас сум Ален Куњан, ментор на тимот кој ја претставува Македонија на First Global. Оваа година, 2024, поминавме супер на натпреварот. Младите се дружеа со поединци од другите земји кои се во таа сфера, но мислам дека за наредниве години би ни требало малце повеќе поддршка, која ќе можеме да претвориме во простори, во минимална опрема со која ќе можеме да направиме поквалитетен робот и ќе можеме подобро да ја претставиме нашата земја и тоа што се случува во неа. Јас сум Елени Трпковска. Во Атина си поминавме многу интересно на натпреварот, покрај тоа што е од натпреварувачки карактер, имавме прилика да се запознаваме и да се дружиме со многу луѓе, значи беше и друштвен. Тоа го приметив со тоа што иако учествуваат држави од целиот свет, склопивме пријателства и се дружевме и сфатив всушност дека роботиката, нели, ги поврзува луѓето на различен начин со тоа што заедно работат кон решавање на актуелни проблеми во денешницата.